Поминаа 11 месеци од најголемата трагедија што ја доживеа Тетово во својата современа историја, каде што трагично ги загубија животите 14 лица. Иако наскоро ќе се наврши една година од страотниот пожар во модуларната болница во Тетово, до денес никој не е казнет во врска со овој трагичен случај. Од една страна, органите на правдата издаваат извештаи кои се спротивни на изјавите на сведоците, од другата страна, купуваат време за пролонгирање на процесот за речиси една година. Во меѓувреме, одговорните за оваа трагедија слободно се движат меѓу нас. Сеќавањето на страотниот пожар во Тетовската болница сѐ уште е свежа во меморијата на тетовчаните. Затоа, овој случај не треба да се остави во заборав и да се чуваат во фиоките на обвинителство и судството како и многу други случаи. Да, за деполитизација на судството и обвинителството, а не за културата на неказнивост. Во спротивно, вакви трагедии ќе имаме секој ден.